Со средства од Министерството за образование и наука во износ од 10 милиони денари, во општина Виница се работи на реконструкција на три училишни објекти. Во подрачното основно училиште во село Градец, каде што наставата ја следат 200 ученици, се работи на реконструкција на физкултурната сала. Така, оваа година Министерството за образование за прв пат одвои повеќе средства за реконструкција на објекти од доменот на образованието во ова подрачно училиште во селото Градец, бидејќи беше комплетно растурена оваа спортска сала. Од оваа година ќе ја реконструираме, така да ова село ќе може од почетокот на наредната учебна година да ги обавува своите спортски активности. Средствата од Министерството за образование ќе се искористат и во основното училиште во село Истибање за замена на прозорците, додека пак во средното општинско училиште Ванчо Прке ќе биде заменет подот во училниците и кабинетите.